Монодрамата „Глумецот е глумец“ на босанскиот писател и актер Зијах Соколовиќ вечерва на малата сцена во Центарот за култура „Антон Панов“ ќе ја донесе режисерот и актер Коста Ангов. По долгогодишно исчекување овој драмски текст да оживее на сцената, Ангов во соработка со Центарот за култура „Транзен“ ја реализира оваа претстава, која претходно 26 актери широм светот ја одиграле над 1600 пати во изминативе 44 години. Веќе 8 години се занимавам со овој прекрасен текст. Уште кога го прочитав првиот пат, нешто во мене се заигра и си помислив дека мора да дојде момент кога ова дело јас некогаш ќе го изведам на сцена. Веднаш го сместив во една папка каде што имам и други такви дела кои чекаат за изведување, ама еве, никогаш не се откажав од идејата ова да стане реалност и после 8 години напорна работа, мислам, планирање и разни пречки, и корона, и не знам какви сѐ уште непријатности што доживеавме, конечно дојде денот на премиерата. Се надевам дека струмичката публика ќе види една поинаква претстава, монодрама. Авторот на текстот Зијах Соколовиќ, кој специјално за премиерата пристигна во Струмица, вели дека денешниот ден е празник за театарот. Се у том позоришту догаѓа да еден човек Се случува во театарот еден човек во својата минливост, во својата осаменост како актер да говори и да игра за тоа што е глумецот денес и што е глумецот во театарот и која е неговата функција, неговата смисла и на крај што е смислата на тој театарски чин во кој жив човек е кон жив човек во публиката како гледач. Тоа што е убавината на оваа трагичност и минливост е токму таа, потерата да се најде одговорот на единственоста. Дали ќе го пронајде тоа, никој не знае, но таа потера е еден вид уметност и затоа денес е голем празник кога глумецот говори што е тој во театарот. Одговор о исходишту единствености. Продукцијата на монодрамата е на Центарот за култура „Транзен“. Зад нив стојат запишани и претставите „Кротка“, „Каин“ и „Викторија“. Во програмата запишавме: „Осудени да ја објаснуваат мистеријата на својот живот, луѓето го измислиле театарот. Јас сум измислица. Прогонети од рајот земен, го направиле овој привремени вештачки рај, можеби во очекување на идниот рај. Тоа е најсовршениот, најоригиналниот од сите нивни пронајдоци и оној што најмногу зачудува. Тоа е можеби единствениот пронајдок на луѓето. Сѐ што Бог им има оставено, проколнувајќи ги.“ Зијах А. Соколовиќ. Со Коста Ангов го размислуваме можеби 6 или 7 години реализирањето на овој проект. Еве, после долго време, после едно континуирано органско работење на текстот, Коста, можам да кажам дека срасна со ова дело. Од „Антон Панов“ велат дека се горди што оваа претстава ќе се игра токму во Центарот за култура. И ми е чест што заедно играме во претстави. „Глумецот е глумец, глумец“, во изведба и во режија на Коста Ангов, мислам дека е дело кое што струмичката публика ќе има чест оваа вечер да ја погледне, исто така и утре вечер. И се надевам дека ќе стигнеме да ја доловиме пораката што сакаме Коста да ја испрати до публиката. Освен вечерашната, утре со почеток во 20 часот, повторно на малата сцена во Центарот за култура „Антон Панов“ ќе биде изведена и втора премиера на монодрамата.